Добар ден. Следуваат новите 40 минути од Фактор Здравие. Задоволство и секако ќе биде предизвик за нас, што ќе ни ја дадете довербата и докрај ќе останете со вашата здрава навика. Еве ги деталите за денешната емисија. Ракот на тестисите спаѓа во најбрзо растечките малигни болести. Она што како податок е достапно на глобалната мрежа и бројни истражувања и клинички испитувања кои докажаа е фактот дека оваа малигна болест за жал ги напаѓа мажите во репродуктивното доба од својот живот, некаде од 18-тата до 40-тата година од животот. Но добрата вест или белата страна на оваа информација би рекол е фактот дека доколку навреме се открие оваа малигна болест, она што може да се избегне е компликуваните и сложените интервенции кои следуваат после откривањето, а тоа се хемотерапијата и зрачната терапија, кои што покрај здравите ткиве и клетки ги уништуваат и оние кои што се малигни или патогени. Уште еднаш со денешната емисија сакаме да дадеме аспект на машкото здравје во смисла на превентивно предсе и рано откривање на оваа болест преку палпација или допири и било каква промена на тестисите. Во однос на деталите за гостинот и неговото представување, тоа ќе го слушнете по оваа прва доза на информации. Денешната тема рак на тестиси во Фактор Здравје ќе ви ја презентираме преку богатото предсе научно и клиничко искуство на доцент доктор Вања Филиповски, специјалист патолог од клиничката болница Аџибадем Систина од Скопје. Професоре, добар ден, добро дојдовте повторно во Фактор Здравје. Како сте и како функционирате во вашата клиничка болница? Добар ден, добро ве најдов. Одлично. Си работиме како и секогаш. Да, нормално, во нормален тек. Нормално. Ви благодарам што денеска ќе споделите пред се вашата експертиза во однос на темата рак на тестиси. Уште еднаш чувствувајте се пријатно како и јас во ваше друштво, а по паузата за реклами ве поканувам и вие да учествувате со нас, односно да ни се јавите доколку имате интерес кон денешната тема. Можноста заедно да комуницираме и да поставите прашање ви ја нудиме и денеска во живо во Фактор Здравје. 609195 и 609124 се двете телефонски линии за ваше јавување и ваш интерес кон денешната тема насловена рак на тестиси. Ваши мој гостин во студиото на Фактор Здравје е доцент доктор Вања Филиповски, специјалист патолог. Професоре, бидејќи зборуваме за малигна болест која што според податоците и вие ќе потврдите од научен аспект е едно од најбрзо растечките или најгалопирачките во однос на својот развој, на почеток да ја дефинираме и дали карактерот на овие ракови, односно тумори, се добро карактерни и со лош карактер, како всушност и се останатите малигни болести. Да, значи, ракот на тестисот е хетерогена група на болести, може да има повеќе типови на рак. Под поимот рак на тестис се подразбира рак кој потекнува од герминални клетки. Тоа се клетките кои што ги создаваат сперматозоидите, бидејќи надалеко е најчест тој тип на рак. По потекло од герминативните клетки, постојат и тумори од по потекло од сертолиеви клетки, лајдигови клетки, што се многу ретки тумори, лимфоми, саркоми и ред други тумори, но најчестиот е со потекло од герминативните клетки. И затоа, ако ќе се каже рак на тестис, како синоним се подразбира герминално-клеточен тумор. Во основа постојат две големи групи на герминално-клеточни тумори. Тоа се семиноми и несеминоматозни тумори, кај што спаѓаат ред повеќе групи на подгрупи, да речам, на тумори. Ова поделба е од клинички и практички аспект направена, бидејќи семиноматозните тумори подобро реагираат на зрачна терапија и се, да речам, подобро можат да се излекуваат, додека несеминоматозните тумори обично се мешани, има компоненти од повеќе различни типови на тумори, во нив спаѓаат тератом, јолксак тумор, понатаму хориокарцином. Сите овие различни типови на тумори во различна пропорција се присутни во ткивото и дел од нив се, да речеме, поотпорни на таа зрачна терапија и побрзо прогредирачки. Вие спомнавте на почетокот дека брзо се развива овој тумор. Фактот е тој што овој тип на тумор многу има, викаме, брз клеточен турновер,
многу брзо клетките се делат. И за оние патогените или да, болните. Значи, да, постојат тумори кај што клетките споро се делат и клетки кои што многу брзо се делат. Овие клетки кои што многу брзо се делат, е логично е тоа, бидејќи се герминално клеточни тумори, сперматозидите во својот развој исто така, многу често клетките додека да настанат сперматозиди се во чести делби. Да. Заради тоа, пулот на клетки кој што е во фаза на делба е огромен, многу брзо се шират, но добрата страна, да речеме, е тоа што толку многу брзо се шират да и у меѓувреме изумираат, бидејќи нема потенцијал, да. Не, нема доволно исхрана, значи да. Мора прим да се направи средина за која што ќе се исхрануваат туморските клетки. При нивната брзо делба тие брзо угинуваат и заради тоа и некротизираат. Цикусот им е многу, да, брз, да, многу и сакав да, да кажам, не предизвикуваат, да, барем според податоците, и вие ќе потврдите, летален или смртен исход кај пациентите, тоа е добрата работа. Брзо се ствараат и брзо изумираат. Брзо се ствараат, брзо изумираат, значи, да речеме, прогресијата може да биде фрапантно брза, но од друга страна, хемиотерапевтиците, зрачната терапија кој делува на клетки кои што се во фаза на делба, има се многу ефективни. Ако огромен број на клетки се во фаза на делба, тоа значи дека лекот многу брзо ќе делува на сите тие клетки што се во фаза на делба и ќе доведе до исто така некроза, изумирање на туморот, затоа има и ефикасност во таа терапија. Да, она што загрижува и го кажав на почетокот и вие го потврдивте веќе во вашето излагање е дека доколку рано се открие оние сложени терапевски модалитети и протокол во смисла на хемотерапија и зрачна терапија може да се избегнат и да се излекува болеста. Прашањето ми е зошто еве мажите во репродуктивното доба од својот живот се најмногу афектирани и кои се причините покрај гените за оваа малигна болест? Да, па мултифакторијално е, да речам, појавата на тумори на рак на тестиси. Битно, како и кај сите тумори, така и кај туморот на тестис, многу од факторите и не се знаат. Тоа што е добро одредено како фактор ризик, ризик фактор е крипторхизан, неспуштен тестис. Тоа тестисот во ембрионалниот развој се спушта преку ингвиналниот канал во скроталното кесе, затоа кај младите машки бебиња се проверува дали е тестисот спуштен во тестикуларното кесе. Теоријата е дека доколку не се спушти во скроталното кесе, не е, средината не е погодна за сперматогенеза и шансите за настанок на туморски клетки се поголеми. Затоа и се инсистира во раната возраст, ако не е спуштено, или хирушки тоа да се спушти и да се фиксира. Значи, да се намали можност, да се фиксира тестисот во скроталното кесе, каде што се смета дека има одлична микросредина за развој на сперматозоиди. Генетски фактор, познат, значи во фамилија, ако некој друг има тестикуларен канцер, шансата да се појави е поголем. Расата како фактор се јавува, белците имаат поголема шанса за развој на карцином на тестис од црнци, во однос на расата. За другите фактори не се допотврдени, така да не може повеќе да се каже околу причините за појава на тестикуларен канцер. Од вашата клиничка пракса и од научната литература, бидејќи сте професор на медицинскиот факултет во Штип, што е она што како целна група или во која возраст најчесто се афектирани мажите, дадена е нели таа граница од 18 до 14 години, до 40 години се извинувам, но што вели вашата пракса, вашето искуство? Точно. Значи, се јавува меѓу 20-та и 40-та година, просекот е негде 33-та година од животот, кога се мажите во полно сексуално здравје, значи, кога има најголема сперматогенеза и логично е во тој момент, во тој период, да има поголеми шанси за развој на тестикуларен канцер. Мора да се знае дека постојат канцери тестикуларни во поголема возраст, па дури и во педиатриска возраст, се јавуваат посебни типови на тестикуларен канцер, но во принцип репродуктивната возраст меѓу 20 и 40, кога е најснажна, тогаш е најголема частота за појава на тестикуларен канцер. Да. И што е со патогенезата или развојот на болеста? Реков јасно почетокот дека палпацијата или оној само преглед, допирање на тестисите на секој маж може да укаже на некоја промена, но дали е така и што значи откривање во еве рана фаза, ран стадиум на болеста? Да, па ракот како и на другите органи на тестисот нели е подмолен во однос на симптоматологијата, многу касто дава симптоми. Затоа што обично е безболен оток, како да кажам, или безболно зголемување на
тестисот, може да не се примети тоа. Затоа и тука само прегледот е еден од многу битните фактори да се открие, бидејќи ако се види асиметрија помеѓу двата тестиса, ако се опипа тестисот и се види некоја зголемена тврдина или па зголемена мекост, ако се најде некаква суптилна промена, може да се алармира и на време да се открие ракот на тестисот. Зошто е ова битно? Бидејќи, рековме, бидејќи тој брзо се развива, брзо се зголемува, често брзо влегува и во лимфна и крвна струја и регионално се шири во ретроперитониумот, во прво место. Тоа е едно широко подраче зад перитониум во абдоминалниот, во зад абдоминалната шуплина, каде оди по лимфни јазли, значи параортални лимфни јазли, од тамо може да брзо се прошири и во дистални органи, значи дистални метастази се во бели дробови, во поретко во црн дроб и во коски. Значи многу брзо може да оди, да речеме, тоа ширење на туморот, затоа е потребно на време да се открие. Тука би спомнал еден ефект што го има многу карактеристичен кај тестикуларниот канцер, нешто што се вика burnt out тумор, изгорен тумор. Значи примарното жариште во тестисот може да биде мало и со тек на време да се изгуби. А туморските клетки да веќе да влегле во лимфната и крвната струја, да направат метастази по целиот организам, а примарниот тумор да го нема. Значи тој феномен го има кај тестикуларниот тумор баш поради тој факт дека туморот, рековме, брзо расте, но и брзо угинува, и ако угине на местото каде што настанал, ќе се направи фиброза како една мала лузна и нема да се открие примарниот тумор, ама дедуктивно ние ќе сватиме дека станува збор за примарен тумор, од кој ќе ги анализираме примероците од другите органи. Односно метастазите што веќе се развиле и се разграниле. Да. И во овој прв дел од разговорот, професор, ќе би сакал да ве прашам какви се клетките, односно материјалот од кој што се создадени овие канцер клетки, бидејќи рековте дека структурите кои што постојат овде брзо се раѓаат, односно се создаваат и брзо изумираат тие клетки, но дали од самото ткиво или што влегува во составот на овие канцерогени клетки? Тоа се клетки од кои што настануваат сперматозоидите, значи сперматогони, има прв, втор ред, сперматоцити и така натаму. Ова се клетките од кои што настанува, да речеме, човечко битие, па така да во структурата хистолошка која ние гледаме најразлични формации, значи ако станува збор за еден посебен тип на тестикуларен канцер што се вика тератон, можеме да ги видиме сите можни структури кои што ќе ги има во фетус. Значи можеме да видиме делови од црево, можеме да видиме делови од белодробие, значи како една дезорганизирана и малигна маса. Затоа викаме овие клетки имаат тотипотентност, имаат потенцијал да диференцираат во сите можни правци. И заради тоа хистолошки имаме една лепеза на хистолошки слики кои што го прават уникатен овој тумор кој го гледаме под микроскоп. Mm-hmm. Всушност и како што кажавте, од тука се раѓа и животот, нели? Тој сперматозоид практично ја оплодува јајцеклетката, се ствара ембриони понатаму животот и пред паузата за реклами уште сакам да ве прашам, бидејќи рековте ова заболување е мултифакторијално и сигурно дека мултидисциплинарно се третира, дали доколку постои одреден сомнеш или рутински некое лице, некој маж сака да се прегледа и да побара помош, првата адреса по климатичниот лекар е урологот, специјалистот. Точно така, значи матичниот лекар ќе го препрати пациентот на урологија и на урологија ќе се даде сомнеш за понатаму што да се прави, како да се докаже. Со ултрасонографија многу добри резултати се даваат, јасно се гледа дека станува збор за тумор, значи не, во најголем број случај не е потребна друга имиджинг техника освен ехо, значи ултрасонографија. И што е карактеристично за овој тип на тумор е одредување на туморски маркери, присуство на, да речеме, посебни хемиски субстанции во крвта, доколку туморските клетки успеале да лезат во крвната и лимфната струја, значи дешаржираат туморски маркери, кои што индиректно може да ни покажат да ни укажат за проширеността на болеста. Тоа се, да речеме, оние неинвазивни методи со кои што се диагностици, со кои што се постава сомнение. Со оглед дека туморските маркери и ултрасонографијата во огромен процент на случаи
точно укажуваат дека станува збор за тумор. Следно што се прави е орхифуникулектомија радикална, значи се вади целиот тесте заедно со сперматечната врвка и тогаш се носи кај нас патолозите за анализа да кажеме многу детали што можеме да кажеме, кој хистолошки тип е, колку е проширен туморот, која фаза на тоа, кој стадиум, стадиум на болеста. Да, тоа ќе го зборуваме веднаш после рекламите. Тука ќе ви се заблагодарам за првиот дел од разговорот. Останете со Фактор здравје и денешната тема рак на тестиси и доколку имате интерес, слободно јавете ни се во продолжение на емисијата. Продолжуваме со Фактор здравје и денешната тема рак на тестиси. Ваши мои гости ни натаму е доцент доктор Вања Филиповски, специјалист патолог од клиничката болница Аджи Бадем Систина. Слободно на 609-1924 и 609-1925 поставете прашање или доколку имате дилема, слободно разрешете ја или во крајна линија споделете некое ваше лично искуство и не мора само да бидат мажите, туку секако и жените се добродојдени во име на своите мажи или партнери да постават прашање. Професоре, она што го кажа всушност беше и одредувањето или диагностицирањето на болеста, стадиумот и сето она што како специјалист патолог го правите, кога веќе ќе добиете тести, срековте, или материјал за анализа, што следува натаму, како тече процедурата? Од кој ние ќе го добиеме материјалот, прво го фиксираме ткивото за да се добие поадекватна слика. Понатаму се земаат примероци од туморот. Постои една категоризација, ТНМ категоризација за да се одреди стадиумот на болеста. Во однос на големината на туморот, битно е дали е туморот локализиран на ниво на тестисот или се проширил во околни структури. Најчесто или прво место каде што може туморот да се прошири во околни структури е да ја пробие таа обвивка што се наоѓа околу тестисот, таа се вика бела обвивка, туника албугинеа. И од која ќе пробие таа обвивка, може да влезе во просторот помеѓу туника вагиналис и туника албугинеа, значи под скроталното кесе. Тоа е веќе, да речеме, те два стадиум каде што туморот се проширува подалеку од тестисот. Исто така, често место за движење на туморот е во една структура што ја викаме медиастинум тестис и рете тестис, преку која структура тестисот се врзува со епидидимисот, односно каналот, почетниот дел од изводните канали на тестисот, за да на крај, ако тука се прошири туморот, он може да стигне до сперматичната врвка. Е, тоа е веќе Т3 стадиум, која ќе дое до сперматичната врвка. Ако локално продре, да речеме, низ овие туники вагиналис и туника албугинеа, доаѓа и до скроталната кожа, ако инфилтрира во скротумот, тоа е веќе Т4 стадиум. Значи, тоа е стадиумот кој го одредува, да речеме, локално примарната туморска маса. Второ што следи е дека туморот влегува во лимфна и во крвна струја и, рековме, регионално се движи кон ретроперитониумот, значи ги зафаќа ретроперитониалните лимфни јазли. Тоа е таа N категорија што се дава на ТНМ класификацијата. N значи нодус, лимфна жлезда. И тука се гледа колку жлезди се фатени, која е големината на метастатскиот депозит, дали е до 2 см, 5 см или над 5 см. Тука знаат, и од наша пракса сме гледали огромни туморски маси од по 10 см, кои што се наоѓаат во ретроперитониумот. Од тука туморот може преку крвната струја да отиде до далечни органи, далечни лимфни жлезди или далечни органи во прв ред, најчесто е белиот дроп и тоа е таа М категорија. Врз база на ТНМ категоризацијата ние одредуваме стадиум. И уште една работа што сакам да ја напоменам, што е битна, е дека за разлика од другите тумори, овдека многу е битно одредување на постоперативно серумско ниво на туморски маркери. Тоа се бета-ХЦГ, хорионгонадотропин, алфа-фетопротеин и лактадехидрогеназа, врз база на кои се креира ТНМ категоријата, а тоа значи присуство на резидуална болест по ваѓање на тестикуларното ткиво. Ке се вратиме на овој аспект, имаме веќе некого на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господине. Кој е вашето прашање? Ало? Ало, ве слушаме, да. Дали сам на линија? Да, во програма сте. Кој е вашето прашање? Се јавувам и сакам да поставам едно прашање за докторот. Добро.
Имам... Имате што? Зборувајте. Друг ми е на линија. Вие сте на линија, значи намалете го само тонот на вашиот телевизор и зборувајте во слушалка. Аха, а види да имам на десното маде од оздоле некоја жила у тие декоја. И ми дадува некои лекове, плехит и сера петроси. Дали разбавте? Не. И сега, усишва ми ме боли. Дали ви е потечено, рековте, дали ви е потечен едниот тестис? Да, беше потечено. Добро. И потечено и кога легна, боли ми, и кога вода, па ме боли. Значи, едниот тестис е потечен или имате некое прашање, слободно не, може да го прашате? Не, предпоставувам дека ова нема, не е рак на тестисот, него се работи или за инфламаторна промена, воспаление или цисти на тестис, кои што исто така може да изгледат како туморчиња, значи тоа се, да речеме, воспалени надуви. Обично се јават заради блокада на изводен канал. Например, ако изводен канал на епидидимисот, се прави епидидимална циста или сперматоцела, бидејќи тука наоѓаме маса од сперматозоиди, блокирана е дренажата и тоа потекува. И така се го опиша како жила некаква, и предпоставувам заради напонот и го боли малку. Или може да биде хидроцела, и тоа е, да речеме, отежната дренажа на течноста што се наоѓа помеѓу мезотелните обивки или туниките вагиналис и туника албугинеа, значи обложено со мезотел. Тука се ствара вода, ако е дренажата отежната, тоа исто така знае да потече и да симулира карцином. Предпоставувам поради возраста и поради тоа што му давале како терапија, за да се намали отокот, дека може да биде тоа. Да, но сепак не е малигна болест. Предпоставувам дека не е малигна болест. Ви благодарам за вашето јавување и да се вратиме на оно што рековте во однос на одредувањето на резистентноста, односно резидуалноста. Дали се уште има болест после интервенцијата, тој дел некаде? Да, па туморските маркери се битни за тоа што, например, кај тестисот специфични се алфа-фетопротеин, посебно кај некои одредени типови на канцери, како што е јолксак туморот, и да речеме, има и уште некои маркери како плацентална алкална фосфатаза, бета-хорион гонадотропин, кој што може да се јави и кај семином, но најчесто се јава кај една многу агресивна варијанта, се вика хориокарцином, на несеминоматозен тумор. А лактат дехидрогеназа е, да кажам, условен тумор маркер, тој укажува на некроза на ткиво. Ако или одумирање. И одумирање. Ако земете предвид тоа што го кажавме, дека има брз клеточен трновер, има голем распад на туморот, само од себе се распаѓа заради неухранетост и брза делба, нивото на лактат дехидрогеназа расте. И индиректно можеме да сватиме, дека има некој голем некротичен процес. Значи, лактат дехидрогеназа се одредува и кај инфаркт на миокарди, и кај други болести каде што има некроза. Битно е дека овие серумски тумор маркери, доколку се покачени постоперативно, тоа укажува дека некаде низ телото постои туморска маса која што ги продуцира. Значи, постои метастаза. Дори ако иницијално не ја најдеме, индиректно разбираме дека со оглед на нивото на покачени тумор маркери, мора да трагате, да барате. Мора да трагаме каде се наоѓаат метастатските депозити. И таа категорија се зема во предвид големината на, или колку, за колку пати се покачени туморските маркери во однос на референтните вредности. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, зборувате, добар ден. Добар ден. Да, господине, и вие сте добродојден во Фактор здравје. Поздрав и до вас. Поздрав до вас, до докторот, на прашање. Да. Поможе. Јас пред 15 години сум опериран од хидроцела, бидејќи сега почесање од доктор, ја спомна хидроцелата, па решив да прашам. Добро. Сега после 15 години повторно се јавува хидроцелата и мојот десен тестис е поголем скоро два пати, два, може до три пати е поголем, мислам, од нормалниот, што е левиот. Е сега, само прашањето е следно. Тој почна да расте и со
како се вика, поранешна консултација со постари хирурзи, да речеме, или уролози, нека тоа, ја имам 75 години, колку за ваша информација. Вика тоа ќе расте, вика полека, полека и не ве загрозува. Што понатаму, ти тоа последниве две години мислам дека поврзу расте него. Него отколку претходно. Да. Да. Дали ова доволно? Доволно е, да, од принцип. Да, индивидуално ќе биде како ќе се третира. Значи, уролозите со преглед ќе си оценат дали е доволно, дали... Само следење, да, или? Дали следење, дали да се евакуира содржината, пошто тоа се пак само течност. Mm-hmm. Дали да се евакуира, па да се намали тој, да речеме, локален притисок што го прави хидроцелата. Или дали ќе се оперира тоа индивидуално, зависи нели од возраста, како го поднесува тоа пациентот, од многу работи ќе зависи дали и каков третман ќе се. Но спомена едниот тести три пати рече си е поголем од другиот. Затоа кажувам, не прави може, проблем. Да, да. Затоа кажувам урологот на индивидуална основа ќе постави индикација за операција или не операција или некаква конзервативна терапија така. Да, благодарам за одговорот и уште едно јавување не чека на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден, господине. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас и до благодарам, докторот. Поздрав и до вас. Сакам да му поставам едно прашање. Јас сум 65 годишен. Во ред. Ми се јави пред две години плак на пенисот. Дали се работи за тумор и каков пенис пластика ли е во прашање, што ли е и како се лечи? А каква што... плака може да опишете? Па, како да ви објаснам? Црвенило? Не. Докторот најдобро знае што е плак. Стврднување на два дела, искривување на пенисот. Аха. Пенис пластика, буквално. Аха, добро. Се работи добро. За пенис пластика. Јасно е? Да. Да, благодарам. Дали мора оперативен захват или може да си тоа по себе, само по себе помине или што да... Благодарам за вашиот интерес. Пријатно. Да. Добро, тоа е, да речеме, кожно заболување на пенисот. Пенисот. Кој што формира фиброза, таа една, значи депонира колаген, се депонира колаген заради како инфламаторен процес, тој колаген ја да речеме го фиксира пенисот. Е сега во зависност од големината на фиброзата ќе се прават и нели деформитети. Болката може да биде голема, сексуален акт може да биде болен и така натака. Тоа е пак на индивидуална основа дали ќе се значи може да се оперира во смисол да се извади тој дел кој што е фиброзиран, како некоја да речам циркумцизија да се направи во зависност од тоа дали е на препуцимот, мислам дека рече дека е на глансот на пенисот. Да. Значи уролог ќе процени што и како понатре. Што и како врз база на симптоматологијата што ја има и нели дали има болки, колку тоа му смета и во уринирање може да смета и така. Да. И да се вратиме на одредувањето на дијагнозата и поставувањето на дефинитивната дијагноза на ракот на тестиси, технички колку вам ви е тоа потребно и што после дијагнозата, како следи протоколот и препораките за лекување на оваа малигна болест. Значи, од кога ние ќе го добиеме препаратот, треба првим да кажеме кој е хистопатолошки тип, нели? Дали е семиноматозен или е несеминоматозен тумор, бидејќи, рековме, тоа ќе ја, понатаму, онколошката терапија ќе ја диригира. А семиноматозните тумори многу добро реагираат на радиационна терапија, буквално се топат, да, зрачната. Додека по тешки за лекување се несеминоматозните тумори, треба хемиотерапија и така натаму. Постојано треба да се прати нивото на серумските тумор маркери, да се види дали има рекурентност, дали повторно се појавува, затоа што во иницијално постоперативно може да падне нивото на серумски тумор маркери, бидејќи главната туморска маса е извадена и нема која да продуцира, но со тек на време, ако останала некоја метастаза, таа може да се зголемува и да почне да го да ги дешаржирува и тумор маркери во крвна циркулација и на таков начин да сватиме дека има метастатски депозит. Терапијата во принцип е орхифуникулектомија, да се извади тестисот со сперматичната врвка, ние ќе го одредиме стадиумот. Значи радикална операција, што би да, се рекло тоа. Врз база на одреден стадиум и кој хистопатолошки тип на туморот е, онколозите ќе шематски ќе одредат за каква терапија ќе стане збор. Да. Да. Оно што е важно да се каже после интервенцијата и после излекувањето на болеста останува еден тестис, предпоставка нели кај мажот, тоа е
фертилен, односно може да, да оплодува принцип, и да, да има своје потомство. Овде тоа да го споменеме како важен податок. Во принцип, да, тоа е точно, нели, дека еден тестис може да продуцира сперматозоиди. Сперматозоиди, но нормално битно е да видиме дека дали, мислам, можно е со биопсија да се види дали сперматогенеза е одржлива, е одржана. Исто така, ние кога го наблюдуваме тестисот, во здравото тестикуларно ткиво во околината, гледаме дали се продуцира, продуцираат сперматозоиди, односно укажуваме дали има одржана фертилност. Може да е сперматогенезата нормална во околното ткиво, но може обично и хипосперматогенеза, значи намалена, намалена количина на формирани сперматозоиди, а можно е да се случи да остатокот од ткивото е во некоја атрофија, односно да нема воопшто герминативни клетки, така да индиректно можеме да знаеме дали е тој тестис, заболениот тестис, дали одржува сперматогенеза. Треба да се напомене дека ако едниот тестис е зафатен со тумор, ризикот дека може да се појави и на другиот тестис е поголем него кај нормалната популација, бидејќи да речеме таа генеза што или тој факт, тие фактори што довеле до појава на карцином на тестисот, недниот тестис може да постојат и за другиот тестис, така да треба да се прават контроли, да се види дали другиот тестис се очуван. Сигурно. И пред крајот на разговорот, професоре, уште сакам да ве прашам доколку постојат и метастази, рековте, во локалните, односно далечните ткива, и доколку тие тумор маркери кои што се следат понатаму покажат покачување од тие референтни вредности, дали дополнително тука се прави анализа, односно се зема биопсија примерок за анализа и ваше учество, ваше одредување, да, на доколку тие има депозити, покачени тумор маркери, значи се прават имиџинг техники другите, како што се да речеме компјутерска томографија, магнетна резонанца, да се најде местото каде е метастатскиот депозит. И од кога ќе се извади тој метастатски депозит, ние повторно го гледаме под микроскоп и укажуваме дали станува збор за тестикуларен тумор. Малце ни е работата тешка кај овие тестикуларни тумори, затоа што тие знаат да именуваат сликата од метастаза во метастаза. Нели рековме дека имаат тие мешани тумори, комбинација на Йолксак тумор, хориокарцином, хетерогенизе, да рековте, да. Семином може да има. Е, сега, примарното можело да биде семином, метастазата може да биде Йолксак тумор или било која комбинација. Така да, првично ќе се изненадиме како да е сосема друг тумор, но рековме, пошто е тот и потентен туморот, може да прави разни слики. Во зависност од тоа кој клон, каде се, каде метастазирал, може да направи да речеме да диференцира во правец кон хориокарцином, во правец кон тератом и така натаму. Тоа мораме да го имаме у предвид кога го диагностицираме метастазата, дека метастазата знае да се разликува од примарниот тумор. Да, да не биде идентичен. Со овие информации ќе ви се заблагодарам тука и секако ќе ве поканам повторно да бидете дел од Фактор здравје. Ви благодарам. Благодарам. Ми беше задоволство. Доцент доктор Вања Филиповски, специјалист патолог, беше денешен гостин во Фактор здравје. И она што за крај сакам да ви го препорачам, покрај здравјето, пред се и превенцијата, G132+ Natural, како моќен антиоксидант и имуностимулатор, ќе ви овозможи секако покрај медикаментозната терапија, ке ова и другите малигни болести, да имате силен и здрав имунитет, а здравите превентивно секако да го сочуваат здравјето. Благодарам и секое добро до утре.